Јас сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. Грмотевици! Денес е прекрасен сончев ден. Пепа и Џорџ си прават пикник. Еве малку сок од портокал за тебе, мече. Како се вели? Ти благодарам, Пепа. Ти благодарам, Пепа. Еве малку портокал и за тебе, господине диносаурус. Како се вели? Нема на што, господине диносаурус. Ќе сакаат ли мечето и господинот диносаурус колаче? Не сме многу гладни, Пепа и Џорџ може да ги изедат сите колачиња. Ти благодарам, мече. Каков е тој чуден звук? Пепа, Џорџ, веднаш дома, брзо! Мамо, се слушна некој силен звук. Тоа се грмотевици, Пепа. Тоа значи дека наскоро ќе има грмење со многу дожд. Брзо, внатре во куќата пред да почне да врне. Хо-хо-хо, нема потреба од паника. Дождот е сѐ уште многу далеку. Небото станува сѐ потемно. Ќе има невреме. Пепа, Џорџ, ги донесовте ли сите играчки од градината? Диносаурус. Добро. Господин диносаурус е безбеден. Мече, го оставив мечето во градината, ќе се намокри. Не грижи се, Пепа. Тато ќе го спаси мечето. Подобро побрзај, тато прасе, само што не заврнало. Знам сѐ за невремињата. Уште долго нема да заврне. Како што мислев, уште многу време додека да почне да врне. Сирото мече, целото е мокро. Да, сирото мече. Ајде да го исушиме. О, сирото мече. Ете, мече, сега си суво. Ахчу! А што е со сиротиот тато? И јас сум целиот мокар. О, извини, тато прасе. Ајде и тебе да те исушиме. Ете, тато прасе, убав и сув. О! Дождот влегува дома. Подот станува мокар. О, што можеме да сториме, тато прасе? Не грижи се. Тато прасе ги лови капките вода со кофа. Добро сторено, тато прасе. Ха, просто како граф. А? Што? Брзо, најди нешто друго за собирање на водата. Браво, Пепа. Просто како граф. А, мамо, ударите на громот се многу гласни. Во ред е, деца, не плашете се. Ајде да броиме од молња до грмење. Колку повеќе ќе изброиме, толку подалеку е грмењето. Еден, два, три. Тоа е три. Еден, два, три, четири, пет. Тоа е пет. Невремето си оди. Невремето заврши. Ура! Ура! Времето ја наполни градината со калливи вирчиња. Пепа многу сака да скока во калливи вирчиња. Сите сакаат да скокаат во калливи вирчиња. Сакам кога има невреме. Тоа прави калливи вирчиња. Пљас, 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 пљас.